Добро утро, секое утро продолжува по натаму. Јас должам она извинување, кажавме дека имаме едно линковско вклучување на една тема која беше една хумана акција. Меѓутоа, тоа ќе имате можност да го погледнете и во текот, најверојатно и во утрешниот ден, со оглед на тоа дека имавме мали технички проблеми. Ке се извиниме, се разбира, но затоа пак ќе се продолжиме со она што јас веќе го најавив. Познатиот педијатар, секогаш добре дојден, па и понеделнички наш гостин доктор Александар Сајковски. Како што кажа, доколку и вие почитувани се сакате да поставите конкретно прашање за грижени мајки, татковци, баби, дедовци за вашите дечиња, доколку имате желба, слободно можете да се консултирате со нашиот гостин. Прво да ви посакам добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Поздрав до сите ваши гледачи. Би им посакал убава недела, нели денеска понеделник. Понеделничка, страдална недела пред Христовото воскресение, денеска од денеска па натака се ќе биде во тој знак па и нашето студио. Да. Меѓутоа ќе говориме токму и за тоа, за прво за исхраната за дечињата, затоа што имаме навистина големи промени во времето и многу е важно исхраната, меѓутоа и пред се витамините за дечињата во овој период од годината. Па затоа се решивме и насловот да биде токму тој, затоа што знам дека има многу загрижени мајки што да со што да ги храниме дечињата, како да ги храниме, некој одбива, некој не. Па што е потребно или кои витамини и исхрана се потребни за децата во овој период од годината? Видите, тоа е тема да која... Да си ги скратиме маките. Тоа е тема која е веројатно неисцрпна за дискусија, меѓутоа неисцрпна од повеќе причини. Ја би сакал само да напоменам дека исхраната во последните неколку стотини години воопшто кај децата и во човечанството воопште е драматично променета. Особено можам на да кажам... На лошо или? Па на лошо, генерално на лошо. Да, да потенцираме сепак. Да, знаете како, почнува се некаде 1745 година кога се открива парната машина и кога почнува индустријската револуција. Mm. Од тогаш навака, а особено во последните негде 100 години, внесот на тие така наречени трансмасни киселини, на шекери, на многу други нутритивни компоненти кои не се здрави, доведе до тоа да имаме многу појава на некои заболувања многу почесто кај децата што порано не било карактеристика. Тоа е заради исхраната и па делумно заради исхраната, така. Нормално тука има влијание и начинот на одгледување на храната, сега користење на енормен број на пестициди, органофосфати, неадекватно нивно користење, они може да бидат значаен фактор за оштетување на имунолошкиот систем на децата. Зошто ова го кажувам од тогаш? Затоа што ние едноставно избегавме од она што се вели нормален природен начин на исхрана, генерално. Денеска тие разноразни пестициди кои не соодветно се користат можат да го оштетат многу суптилни сегменти во имунолошкиот систем кај детето и тоа едноставно да се манифестира после неколку години, да речеме година, две или три, откако и е тој атак станат, да кажам. Затоа денеска едно од прашањата кое е веројатно најчесто поставувани, се практично да кажам нешто, најчесто поставувани во амбулантите педиатриски е кога ќе дојде време за почеток на дохрана, односно воведување на кашички покрај доењето, да речеме, или ако е бебето на вештачка исхрана, е дали да се спреми храната дома или да се купи готова. Како по дефолт сите родители сметаат дека е подобро да купат и сами да ја подготват храната, што у принцип би било сосема нормално и сосема окей, да кажам. Доколку оние кашички кои ги има во... Да, доколку во основа имате храна која што е органска, односно не е третирана многу со разноразни пестициди, органофосфати и така натаму. Она што е пак друго тешко, тоа е тешко многу да го најдете денеска. И ние, за жал, се сретнуваме со проблем да... Тие први 1000 дена од животот, кои за нас се педиатрите круцијално важни, додуши и за гинеколозите, кога збориме првите 1000 дена од животот, се подразбира 280 дена бременоста и 720 дена после раѓање на бебето. Тие први 1000 дена се круцијални, најважни за обезбедување на една здрава индивидуа понатаму. Така да, сега, еден од факторите, да речеме, начинот на исхрана, аерозагадувањето и низа други фактори, стрес, начин на живење воопшто. Поготово сега во ова време. Да, дојдовме у ситуација да ние имаме денеска во педиатриската пракса многу повеќе некои автоимуни болести,
астма, алергии. Кај малите дечиња. Кај малите дечиња. Од кој годишна возраст тука говориме овие? Од 2-3 години возраст. Од 2-3 години веќе. Значи тоа се последици исто така од сето ова што еве го споменавме претходно. Да, тоа е еден од факторите, еден од значајните фактори кои што влијаат да се појават тие заболувања. Е сега тука е прашањето дали да се внесат суплементи или не. Значи, клучното прашање за некои суплементи, например, за D витаминот во тек на првата година, тука нема дилема, затоа што децата имаат потреба од D витамин, во тек на првата година, континуирано, таа и доза позната, дефинирана и се да, и така натаму. Да, ние капки кои ги даваме во почетокот на меѓутоа, во случај, ако исхраната на детето во првата година, па и понатаму, втората и третата, содржи минерали и олигоелементи во храната што ја јаде, тогаш само по себе и нема потреба да прима суплементи. Меѓутоа, зависно каде ја набавувате храната и како ја спремате, речемо, еве еден податок многу интересен, што мене, навистина ми бил многу интересен. Најголемо разградување, знаете, C витаминот, например, се разградува на над 52 степени Целзиусови. А пиперките, например, црвената пиперка има најмногу C витамин. И сега, а ја избегнуваме некако. Вие, кој ќе ја ставите да се термички обработуваат, тој се витамин едноставно во неја ќе се изгуби. Значи, она што велиме печење, да речеме, нели? Многу помалце се губат витамини и минерали ако храната е спремена на пареа, например. Или уште помалце ако е на пониски температури. Така да и начинот на спремање... За да го задржиме хранливоста на продуктите. Минералите, да ги витамините и се оно што е во самата храна. Е сега, колку има време едно модерно семејство денеска да таа храна на тој начин ја спрема, тоа е веќе исто така друго прашање. Не, да, во точно, модерна ера. Така во ова динамично време во кое што живееме, веќе потсетам доколку некој сака да се јави да постави прашање, слободно можете, затоа што би и покрај витамините и храната би сакали и општо малку да опфатиме тема за здравјето и грижата на нашите дечиња, затоа што тие ни се најважните за сите нас. Во овој период од годината, покрај пандемијата, јас би сакала да прашам секако за коронавирусот, за COVID-19. Дали има промени на полошо, морам тоа да се изразам така, со оглед на тоа дека ги имаме оние соеви кои предизвикуваат сега и кај малите дечиња некои поголеми компликации. Дали сте сведок на нешто такво во последно време? Па, знаете како, откако почна пандемијата со COVID, ние во педиатриската популација цело време збориме дека децата треба да ги заштитиме. Иако цело време се зборува, доста на ниво на светот, дека сепак кај децата, и кога ќе добијат COVID инфекција, нема таков клинички тек како што иде кај возрастните. И на вистина, некаде 51% од сите деца кои што се заразиле во светот со оваа SARS-CoV-2 инфекција, поминуваат полесно, дури и благи симптоми и така натаму. Меѓутоа, знаете, мене лично, многу ми смета тоа, кој ќе кажете, проценти. Така. Затоа што, да речеме, еве, кога кај тие проценти зборуваме, 8% од децата развиваат поозбилна клиничка слика. И потешка клиничка слика. И сега, 8% е обшта број, обшт процент од цела светска популација, ама детето не е процент, нели? Така. Така да, од тој аспект ми смета. Она што реално се случува, да се појавија и некои состојби кои што предизвикуваат мултиоргански оштетувања. Значи, еве во нашата болница имаше и во нашата држава се појавија дечиња со такви таков клинички ток, значи мултиинфламаторна болест една, која што знае да зафати повеќе органи и повеќе системи и која сепак представува една доста озбилна клиничка состојба. Така да бара третирање повеќе. Да. Е сега дали некое дете ќе развие или не? Впрочем, како и кај возрастната популација, зависи од состојбата на имунолошкиот систем. Односно, актуелната ситуација во која што се наоѓа... Сепак, повторно станува и кај дечињата индивидуално да. Како секој тоа може да го поднесе и се носи со COVID-19. Факт е дека се симиња границата на заболење. Ве гледате дека и се помлади луѓе заболуваат и тинејджери. Па, тоа и затоа прашањето беше. Сепак е ова една болест која што, навистина, иако многу прашања ни постави
остави за цело време додека трае оваа епидемија и многу непознаници и за нас. Дали се уште е мистерија COVID-19 според вас? Па сега глобално веќе можеме да кажеме дека не е мистерија. Глобално можеме да кажеме, меѓутоа она што не можеме со сигурност да потврдиме е, мислам, можеме веќе сега имаме информација, ама не можеме да знаеме унапред кај кога ќе се развие, кај кога ќе се развие потешка клиничка форма. Е, има некои биохемиски, лабораториски... Не можеме да предвидиме нешто такво. Да. Има некои параметри со кои што можеме да се водиме, меѓутоа, повторно, се се врти околу имунитетот. А впрочем, кога зборевме преска храната и имунитетот, ја морам да напоменам овде дека, знаете, кога ќе кажеме имунитет, нели одбрана, тоа некако се асоцира само на одбрана од ваков тип на инфекции. Не, тоа не е така. Значи, нашиот имунитет и нашиот одбранен систем, прво, се бори со секој дневно створените малигни клетки кај една индивидуа, тоа е прва негова линија на одбрана, значи, понатаму оние мртви клетки секој ден, дел од клетките умираат, се обновуваат, се ослободуваат нови, а понатаму и да не заштити од сите натрапници кои што ги имаме во околината. Вируси, бактерии, гливици, паразити и така натаму. Па и аерозагадувањето. Да. Но аерозагадувањето можеме да забележиме дека во последно време не го имаме толку колку што го имавме во претходните години, барем сега за сега и нека остане така. Имаме гледачке, го вклучиме па да видиме што е она што би сакал да ви постави прашање. Добро утро. Добро утро. Добро утро, повелете. Благодарам. Посакувам како вас во студијата, така и целата македонска јавност, една покрај страсна, но сепак лесна и убава недела. Благодарам, то... повелете. Ја, да. Јас моментално сум баба, но ме загрижува сознанието дека денес младата популација денес, децата, внесуват во секојдневната искрена многу повеќе шекери, отколку ние возрастните што сме сега, но сепак имаме присуството и проблем на диабетис, што ќе биде кога тие деца ќе дојдат на нашата возраст, со таа нивна крвна слика, со тоа нивно начин на хранење. Добро. Уште така и што сега се јавува толку многу да вие ми дојде на, како се вика, алергии, што некои фамилии мака мачат како да се справат. До храна, да. Да, ви благодарам. Добро. И кога гледаме дека веќе проблемот е тука, би сакала да се, што повеќе да се зборува како понатаму. Како понатаму и да се, исто така и како би можело да како што... Да се справиме со сето тоа. Ви благодарам, само да не... Да, конкретно само прашањето, говоревме значи за ете дечињата, добро знаеме дека посегнуваат, сакаат благо да јадат, но што е она што е како последица ете може да се случи? Да, денеска со таа исхрана и за алергиите, да? Да, денеска исхраната кај децата, но и кај возрастните, не е само кај децата, е преоптоварена со многу јаглени хидрати, објективно и лоши масти. Значи, внесот на протеини е намален, внесот на добрите масти е намален, еве така да поедноставно да го кажеме. А мора да се знае дека секој 1 грам на јаглени хидрати на шекери во вишок внесени во телото ќе се претвори во масти. Затоа ние денес имаме епидемија на гојазни деца во светот, особено во делот западноевропските земји, каде што се користи и углавном се хранат со таа така наречена junk food храна, нели, каде брза што храна. Има брза храна. Така. Сега, ја не сум против, нека ја има таа храна, нели, меѓутоа мора да постои балансиран начин на исхрана. Ние тоа како концепт и како метод го изгубивме. Кога се децата во прашање, например, не смееме да применуваме, не смее да се применува. Има некои модерни денеска трендови, например, исхрана со еден оброк на ден. Зборам за возрастна за популација. Возрастна, да.
Меѓутоа, кај децата тоа не сме. Децата треба да имаат 4 до 5 оброка во помали количини, не многу големи. И тука да имаме она избалансирана. Да, тука треба да е балансираноста на храната и внесот на сите нутритивни компоненти. Но, впрочем, денеска имате ситуации во кои што, сега не сакам да ми се наљутат вегетаријанците или веганите, меѓутоа имате ситуација дека децата не им се внесуваат доволно протеини со и со тој режим на исхрана. Знаете, ние често пати дискутираме дека деца, за раст на едно дете се необходни протеини. Обработката на месото како треба да биде кога веќе говориме не, за... Факт е дека термички мора термички да се обработува. Да, се обработува. Да, не е спорно тоа со оглед на и покрај начинот и чистотата на спремањето, да речеме. Меѓутоа, основен извор, повторно ќе речам, тоа е пак, што викаат народски врти, сучија месото. Ние имаме извори на протеини кои што се во растителниот свет, меѓутоа, во она динамика на раст, видите, замислите, вие имате едно дете, да речеме, сега, например, ќе речам вака, најмаркантниот раст во животот е во првите 5 месеци, во кој што едно дете ја дуплира својата родилна тежина. Например, од 3,3 кг станува 6,6 кг. Тоа е 100 на 100 зголемување. Ако нема... Препорачливо ли е она телешкото кое го препорачува? Да, апсолутно. Сакав само да кажам, замислите вие еден човек кој што има 70 кила за 5 месеци да стане 140 кила. Значи, колку е тоа висок енергетски процес и кој бара протеини за да се инкорпорира во телото. Е сега, кога спомнавте за телешкото месо, да, меѓутоа, постојат, оно што е за нас исто важно, кога исхраната на децата во прашање, кога треба да внесуваат меснати оброци со зеленчук, не е само телешкото, има повеќе типови на месо кои што може да се користат, вклучително и на риби. Денеска се многу, само секогаш биле актуелни, оние така наречени мрсни риби, нели кои што имаат во себе доста омега-3 масни киселини, меѓутоа, навиките наши, да речеме, особено на балканските простори, е да рибата се внесува покасно. Зборам на чиста навика зборам. Значи може и од пораните. Некој имате еден интересен податок, на пример, во Шведска е правена една прекрасна студија пред 2-3 години, во која што кај деца од 6 до 14 години покажува дека деца кои што јадат два пати и повеќе риба во тек на годината имаат подобри школски резултати од деца кои јадат еднаш или ниеднаш. А, така. Тоа е заради омега-3 масните кисели. И подобро функционира мозокот. Да, што би рекол... Го храниме на тој начин. Објективно, денеска се смета дека, па чак и таа суплементација со омега-3 масни киселини, со внесување на капки или сируп омега-3 масни киселини, се смета дека е веројатно едно од најголемите медицински откритија во последните 20-25 години. Но рибата треба секако да биде свежа, најверојатно, да. Или да, да. Предпоставува со оглед на тоа дека децата ги сакаат оние замрзнатите, нели, кои се во таа форма и така натака, попримамливо име да го јадат тоа, отколку некоја риба да им дадете на маса. Често добиваме прашање од родителите, ние им велиме, да, вие можете, например, сега, нели, и сите овошија, зеленчуци може по принцип да се замрзнат и понатаму да се спремаат, особено ако најдете органска храна таква. Единствено е забрането замрзнување на компир. Првото прашање кое го добиваме во амбулантите, па добро, зошто купуваме готов замрзнат чипс? Така. Тоа е таа индустриализација, едноставно. Така. Би сакал овие минути за крај да ги искористиме, со оглед на тоа дека и гледачката го спомена тоа за алергиите, со оглед на тоа дека е веа пролета, алергиите ќе бидат повидливи. Што е она што треба да превземеме како родители, знаете, кои што се соочуваат со таква проблематика? Знаете како, фрапантен е порастот на деца со алергии. Со алергии, за жал. Значи, кога кажуваме фрапантен, тој доаѓа негде сега на ниво на светска популација, негде скоро до 30% од децата во првите 5 години да развиваат алергиски реакции. Тоа се должи на повеќе фактори. Значи, тука имаме нарушување на имунолошкиот систем. Меѓутоа, еден од факторите кои што узрокува, она што рековме преска, начинот на исхрана, нарушување на имунитетот, еден од факторите е и онаа теорија на хигиена, каде што ултра чисти деца, кои што не се стимулирани антигено, значи од микроорганизми, они развиваат алергија.
Например, алергии немате во средини каде што децата се попрљави, каде што децата се испрљани раце, да. Каде што внесуваат антигени, значи микроорганизми со кои што се... И се прашуваме зашто е тоа така. Па тоа е така. Мислам, јас им, често им кажувам на родителите, оставете ги децата, нека се испрљат, нека фатат кал, нека малце се испрљат. Не треба да не се тресеме толку нарни. Ултрачисти. Значи да. И тоа е советот, еден од советите. Еве, до сега е пролета, може, ако ништо друго на отворено, децата да си играат. И би замолил, кога станува збор, станува збор за алергиите, јас навистина многу би ги замолил родителите да не влагаат во терапија без да се консултираат со педијатарот. Да, Моратадинот им е достапен, и оние другите... Лесно одат во аптека, купуваат лекови. Меѓутоа, еве и во таа група на тие антихистаминици, има нови кои што се многу поефикасни, кои што се многу подобри. Онда зошто да даваме некакви постари кои што имаат послабо дејство? Има други лекови, зависно од тоа каква е манифестацијата на алергијата. Ако е повеќе кожна, да речеме, како дерматитис, има креми со кои што може тоа да се среди, без да се даваат... Кивавица, солзење на очи. И други така, лекови. Спрејови и така натаму. Спрејови кои се достапни, како што кажавме, многу посовремени од медицината, кои може да помогнат апсолутно многу во овие алергиски реакции, кои што за жал ги има дечињата, и навистина е тешко. Знам како се тоа изгледа. Јас тука ќе ви се заблагодарам за одвоеното време, па по некое време се гледаме повторно на тема за нашите дечиња, се когаш можеме вака општо да говориме. Благодарам, тоа беше доктор Александар Сајковски, педијатар. Се надевам дека сето ова што имавте можност да го слушнате, еден убав совет до сите вас понеделнички за сите наши дечиња. Ви благодарам што бевте дел од Добро утро, секое утро. Ви посакувам секое добро, останете со Алфа телевизија. До видување од мене.